28-годишен возач без возачка дозвола вчера вечер околу 19 часот и 15 минути на регионалниот пат Тетово-Јажинце во Слатино со своето возило Ауди удрил во пешак на возрастот неполни 18 години. И возачот и пешакот се жители на селото Слатино. Од ударот, пешакот се здобил со тешки телесни повреди на главата и градниот кош, пошто бил пренесен во Тетовската клиничка болница. Од таму, по укажаната лекарска помош, со медицинско возило итно е префрлен на скопските клиники, каде е задржан за натамошно лекување. Се наоѓа надвор од животна опасност. Јавен обвинител и екипа од секторот за внатрешни работи извршиле комплетен увид и се утврдуваат причините и околностите во кои се случила несреќата, а возилото учесник е времено одземено за соодветна проверка. Вчера попладне куче бездомник предизвикало сообраќајна несреќа на автопатот Тетово-Скопје во непосредна близина на Требошкиот надвозник. 26-годишна девојка со патничко возило БМВ со тетовски регистерски таблици налетала и удрила во кучето кое неконтролирано се движело по коловозот. Присудирот нема повредени во возилото, додека материјалната штета е проценета на 10.000 денари. Причина за оваа несреќа, како што е утврдено во увидот, е необезбеден коловоз. Полициски службеници на секторот за внатрешни работи Тетово од полициското одделение Ростуше вчера вечер околу 21 часот и 20 минути, вршејќи контрола на регионалниот пат Дебар Мавровијанови, запреле возило Volkswagen Lupo со тетовски таблици што го управувал 37-годишен жител на Пирог. Во возилото се превезувал 20-годишен албански државјанин кој легално влегол и престојувал во нашата земја. Албанскиот државјанин е приведен и потоа предаден на Одсекот за прекуграничен криминал, миграции, странци и реадмисија во Дебар за натамошна постапка.